Илјадници тајни документи објавени од истражувачките новинари откриваат како компанијата Uber подолг временски период обезбедувала поддршка од високо рангирани политичари и што се презела за да избегне правдата. Со објавата детално се обелоденува помошта која Uber ја добил од политичарите како Емануел Макрон и поранешната европска комесарка за дигитална агенда Нили Крос. Документите исто така откриваат и како поранешниот директор на Uber такси компанијата Тревис Каланик лично наредил во случај на полициска истрага во компанијата да биде спречен пристапот на детективите до компјутерите на Uber. Uber тврди дека нивното поранешно однесување не е во согласност со сегашните вредности. Објавеното досие Uber опфаќа повеќе од 124.000 документи, вклучувајќи и 83.000 имејл пораки и над 1.000 други фајлови, вклучувајќи и разговори од периодот од 2013 до 2017 година. Документите биле доставени до весникот Guardian и споделени со меѓународниот конзорциум на истражувачки новинари. Со нив се открива за прв пат како компанијата со кампања за јавни односи и маркетинг и лобирање, вредна 90 милиони долари годишно, регрутирала пријателски политичари во обид да ја разбие и пазарно совлада европската такси индустрија. Првата европска држава во која Uber започнала со работа беше Франција, каде што наишла на силен отпор од такси компаниите, што кулминирало и со насилни протести на улиците. Во август 2014-тата амбициозниот поранешен банкар Емануел Макрон, што току бил именуван за министер за економија. По повеќето средби со тогашниот извршен директор на Uber Каланик, Макрон и овозможил на компанијата директен пристап до него и неговиот кабинет, ветувајќи им помош за остварување на нивните цели. За Макрон компанијата била потенцијален извор на економски раст и нови работни места. Објавените документи откриваат и дека еврокомесарката Нили Крос имала блиска соработка со Uber со што ги прекршила правилата за етичка работа на членовите на Европската комисија. Таа преговарала да стане дел од раководните тела на компанијата уште и пред да ја напушти својата работна позиција во комисијата 2014 година. Објавените документи ја тргаат завесата зад методите кои Uber ги користел за да ги постави темелите на својата империја. Uber во моментов е компанија вредна 43 милиарди долари, која стварува околу 19 милиони возења дневно. Досието ги опфаќа операциите на Uber во над 40 земји во текот на периодот во кој компанијата стана глобален феномен, уништувајќи ги стандардните такси компании во голем број градови во кои натаму функционира. Од Москва до Јоханесбург, Uber ги субвенционирал возењата, заведувајќи ги возачите и патниците на апликацијата со понуди и ценовни модели кои пазарно не биле одржливи.